Добро вечер. Заврши туристичката сезона. За некои успешно, за некои не. Генерално, Македонија со своите туристички бисери помина како што се очекуваше и се предвидуваше. Со еден збор, одлично. Благодарение на чартер летовите, имавме континуирано странски туристи, а реално и домашните гости беа во задоволителен број. Во вечерашното издание на Импромт ке зборуваме на тема туризам. Но не за бројот на туристи и сезоната од аспект на тоа дали се задоволни туристичките работници или не, или можеше подобро, ќе зборуваме на сосема друга проблематика. Овој пат ќе се осврнеме на струшките плажи и најавата на градоначалникот Зијаден Села и на локалната самоуправа дека измина рокот за концесија на концесионерите на струшките плажи и дека истите во рокот 7 дена треба да се срушат. Концесионерите имаат свој став за овој проблем, локалната пак друг. За жал, и покрај тоа што целта ми беше во импромту да ги соочиме и концесионерите и градоначалникот, да го чуеме ставот и на едните и на другите, да го чуеме и проблемите и на едните и на другите, но и да се надеваме дека ќе се најде некое решение. Овој пат во одва ги имаме само дел од концесионерите, но во секој случај оние кои што ќе го кажат ставот на сите кои што се засегнати. Значи, тројца во име на сите ке зборуваат во импромто вечерва. А градоначалникот Зијаден Села, и покрај тоа што на мој инсистирање да дојде денеска во О2 телевизија, и покрај тоа што навремено го информиравме, го известивме и побаравме, не беше кажано дека на драго срце ке гостува и дека на драго срце сака да се соочи со концесионерите, но не денеска. Кажано ни беше дека поради празникот Курбан Байрам, но и поради партиски активности во Тетово, вечерва не е во можност да гостува во О2 телевизија. Да се надеваме дека во некоја следна прилика пак ќе има можност, ќе најде време и ќе најде начин да се сретне и да се соочи, очи во очи што би се рекло, со концесионерите на плажите. Ова е значи емисијата Импромту. Одиме со еден краток джингл и ќе ги представам моите вечерашни гости. Останете со нас. Токму така. Ова е емисијата Импромту. Јас генерално ја најавив темата на емисијата за која што ќе разговараме. Ние започнавме да дискутираме нова тема и пред да се вклучиме во живо во програмата, а сега и да ве представам. Значи, мои вечерашни гости се господинот Айруш Мифтари, концесионер на Машка плажа, потоа господинот Боросим Јановски, концесионер на Женска плажа и господинот Шефиречи, концесионер на Машка плажа. Или што би се рекло, Машка плажа поделена нели на повеќе делови, денес ке имаме двајца од концесионерите. Добро вечер, добре ми дојдовте. Добро вечер. Некако за струшките плажи се почесто се зборува по медиумите, за жал, не за нешто убаво, овој пат за нешто лошо ги спомнуваме, значи рушењето на плажите кои што ја заживееја и сезоната и кои што на драго срце и вие тоа ми го признавте пред малку дека поминавте одлична туристичка сезона и дека може да се пофалите дека годинава Струга ја бележи една од поуспешните или можеби најуспешната туристичка сезона. Еве ќе започнеме со убавото. Задоволни ли сте од она како помина туристичката сезона годинава? Па дали со реда, како да... Како сакате? Во средина ќе почнем. Па она што рековте, за жал во одредени ситуации и така натаму, по-лошо може да рече, да речеме дека се спомнува струшките плажи и така натаму. Меѓутоа, јас ќе тргнам обратно, струшките плажи во изминатиот период се изградија, се дотераја, се уредија и се во секој случај за пример. И истите може слободно да се рече дека имаат добар удел во она што вие го спомнавте, дека оваа година имаме успешна туристичка сезона или по некои согледувања и нашија и на покомпетенти од нас, оваа година е една од најуспешните во последните 20-тина години. Сигурно дека ние, концесионерите и она што се нудат на плажите на целото струшко крајбреже имаат голем допринос во тоа. И мислам дека оваа сезона сигурно ќе биде за паметење, меѓутоа и желба наша на сограѓаните и на сите други концесионери е и наредната сезона да биде се подобра и подобра и ние сите се стремиме кон тоа да она што ќе следи во наредните години да биде се подобро и подобро. Колкав период стопанисувате или сте концесионери на плажите и како за овој период, значи, многу е инвестирано? Ке ни кажете што затекнавте и што сега имате после 3 или 5 години од вашето концесионирање со плажите?
Тоа генерално се однесува и на женска плажа, и на машка плажа, поготово и на дел од другите плажи. Она што ние го затекнаме пред 5 години, ни оддалеку не е слично на она што денеска го има на сите плажи на Струшкото крајбреже. Ние, сите концесионери, вложиме многу, се вложиме себе си, вложиме многу средства, за да плажите се уредат на начин како што се денеска уредени, а тоа се правеше континуирано неколку години поред. Не можеше никако во една сезона или во 6 до 10 месеца се направи. Дури и во ова последна пета година, сите ние имаме по некое вложување, уредување и така натаму, и така натаму. На плажите во Струга, по некои проценти што ние ги имаме во наши меѓусебни комуникации, се вложени 5 до 6 милиони евра. Тоа е на голема инвестиција, се работи за лично приватен капитал на концесионерите, односно на инвеститорите. И мора да споменам дека на плажите во Струга, во објектите кои што работат во летниот период, да речеме ова лето, по некој пак, ние, меѓу нас што ги правиме проценти, бројки и така натаму, работеа околу 400 луѓе. Тие се ангажирани во кендери, шанкери, кувари, аниматори, спасители, чувари, чистачи и така натаму. Тоа е една огромна, огромна бројка на луѓе кои што со својот труд фактички и она што го вложуваат за работењето и функционирањето на плажите си обезбедуваат својата екзистенција. Да се доврзам во ова инвестиција, јас се, знаете, на 35-6 години ке што се бавам со туризмот, а иначе сум слаткар по професија. Порано не гледав да мојата професија да се пласират во плаша. Ради тоа што имаше све некои безвезе бараки, некои покриви, како штали, како едни киоски што беа од полипласт во времето. И видов дека немам јас шанса за да го пласирам моја занае таму. Пошто излиза ова концесијата сега, затоа реков, е сега веќе ми е место за таму. Сите работи ги направивме, одјавме све по закон, по одредби кои што ни бе одредени. Меѓутоа, ова денеска што е толку инвестирано, имаме и мост натре во езеро направено, све по проект што се вика. Меѓутоа, што се дешава денеска, зашто сакат некои да не, администрацијата, Струшка сакат да не, едноставно да не уништи. Не за друго, јер гдје ме и другите, која е излезен градоначалникот да кажи нешто за овие плажи, викат прво да ги рушиме овие, па после ќе ги издаваме пак. Не знам зошто. Што се прешо, ќе се деси со ова. Е, се едноставно, ние си гледаме дека ќе се поништиме. Зашто таа инвестиција со толку вработени, таа лепота што ги имаме направено, не знам зошто вака се мисли. Се надеваме валда ќе се најде некој можност или паметни, или не знам како да го речам тоа, за да не истај тоа ова криза, јер стварно за нас е лошо. Секој проблем нели се решува со диалог, на маса, со разговор. Сте имали ли досега разговор, средба, дали со градоначалникот, дали со тимот од урбанизам, дали така, со локалната самоуправа. Сте разговарали ли до сега? Бе побарале ли некој или вие ли сте побарале средба? На жалост, во изминативе, ево, 2-3 години, како е сегашна Обштинска администрација, не сме имале никакви званични контакти со Обштинската администрација. Ние сме се обиделе повеќе пати да разговараме, да понудиме диалог, спремни сме да седниме, да поразговараме. Ние сме сите разумни луѓе, доколку има некоја добронамерна исправна критика, спремни сме да прифатиме, доколку некаде на некој од плажите има некој проблем кој што можеби ние не можеме да го очиме, а ако ни се укаже дека тоа и тоа не треба, дека тоа не е во интерес на граѓаните и така натаму, ние сме спремни да разговараме и веднаш мислам дека би пристапиле кон решавање некое ако има некој таков проблемче. Меѓутоа, на жалост, неколку пати дури преку средства за информирање
најавуваме дека сме спремни да седнеме да поразговараме, да видиме да го разрешиме проблемов, овој што го имаме, а истовремено спремни сме да разговараме за некоја подобра, поквалитетна понуда како за граѓаните, така и за гостите кои што доаѓаат во Струга. Меѓутоа, на жалост, во изминатиот период такви контакти не сме имале. Јас морам како добар пример тука да го посочам и Охрид, или Охрид има го имаше потпуно идентичен ваков проблем имаше, но сето тоа се реши многу по-безболно и поедноставно. Така да сите на некој начин беа задоволни, повторно ќе се навратам на тој диалог и на таа соработка помеѓу концесионерите и локалната и со добар муабет, што би рекле постарите. Така е, Охрид пред, мислам, неколку години, концесионерите беа во идентична положба како што сме сега ние. Меѓутоа, имаше диалог помеѓу општинската администрација со Министерството во Скопје, се изнајдоа начини, на задоволство на двете страни, на задоволство на граѓаните и на гостите, никаде во Охрид ништо не се струши, апсолутно. А напротив, во наредните 2-3 години се доизградија, се дадо нови содржини и така натаму, кое што сигурно е нешто позитивно за градот и позитивно за туристичката понуда што ја има Охрид. Ние се надеваме дека тоа ќе се случи и кај нас. Се уште се надеваме. Ние не сме за расправање, ние не сме за карање. Ние сме, кои што не знаат во Струга, ние сме за работа. Ние сакаме да работиме, сакаме да им пружиме како на граѓаните, така на гостите, што поквалитетна услуга, што поголема понуда и така натаму. Ние заради ова исто мислење и собратење до општината да седнеме да поразговараме. Побаравме помош и од Министерството, и од другите надлежни институции и во државава. И мислиме, намислење сме сите дека сепак ќе се и изнајде некој решение и за нас, и за граѓаните, и за Струга како град. Сега, не знам, може би една реченица ќе употребам. Замислите што би се случило со туризмот во Струга кога сите уредени плажи на Струшкото крајбреже би се изорали, би се срушили, би... И да се почнува од почеток, како што е замислата, нели? Знаете како беше почеток на тие плажи, ги спомнаа колегите, пријателите. Плажите не беа воопшто уредени. Беа легло на наркомани, беа легло на не знам што да не зборувам и други работи. Дури другите плажи, како што се малце подалеку, Конак, Аквариус или од друга страна према Охрид, па таму имаше... И ние сите имаме вложување. Имаше огромни вложувања. Мора луѓето да носат по 500 камиони чакал или не знам што, за да се доведе, да се подготви теренот за уредување на плажа. Исто беше и на Машка плажа. Ние мораше да носиме по 20, 30, 50 камиони песок. Мораше да правиме припреми за трева, за садници. Мораше да садиме дрва. Мораше и така натаму да правиме еден убав, пријатен амбиент. Замислите се што би се случило кога сето тоа треба да се извади од плажите. Не само за објектите. Ево, Кешо, јас сум таму 6 години. Во тие 6 години имам садено и дрвја, и зелено, и зеленило, и сите тие работи. Секоја година го мијањам сламата од чадорите за да биде увек убо за гостинот. Јас прам убо за себе, прам убо и за градот. Давачките што ги имаме за давање, сите сме спремни пред време би да ги плаќаме. Сега, ова работа, што се дешават, јас не можам да разбирам. Остај то, не можеме мирно да се спијаме од граѓаните. Абе, кој ќе дојдет, кој ќе се рушет, како ќе направите, што ќе направите? Зошто се прави ова? Зошто овие работи се прави? Ние се чудиме едноставно. Така. Се песокта на плажата, некој си носи, а јас си го сејам песокта, она што го имам донесено, го сејам секоја година за да им биде тубо на туризмот. Кому му сметаме? Зошто? Дали е направен некој градски проект или му нарушиме имишот на градот или не знам јас, зошто уште не ми е јасно ништо. Така, вие добивте, нели, 11 концесионери, мислам дека се вклучени во овој проблем, добивте генерално известување од локалната самоуправа дека во рок од 7 дена треба да ги отстраните изградените објекти. Сега ќе ме поправите, ако не е така, според известувањето кое што го добивте. Но јас морам тука да се надоврзам. Според договорот кој што го имате, дали исто така пишува изградени објекти, пишува урбана опрена или како? Што точно стои во договорот кој што го имате, а што стои во известувањето?
Знаете се, јас мора да ево кратко само да напоменам, односно тие договорите. Има колку договори? Два договори. Така? Еден е основен договор кој што се случи со Министерството за транспорт и врски. Тука се датумите се јас со другите плажи, меѓутоа кај мене стои датум 26.8.2010 година. Случајно на две години. Така? Со можност за продолжување на истиот. Во меѓувреме, додека траеше овој договор, ингеренциите се спуштија од ниво на држава на општините и во консултации неколку и одржани состаноци општинската администрација со Министерството за транспорт и врски се изнајде начин како да се пристапи кон склучување на други договори за продолжување на концесиите и исто така се случи нов договор, датумот е 17.9.2012 година, со кој што фактички се продолжи концесијата. И во овој договор има еден член 5 и стои дека доколку концесионерите побараат продолжување за таа пета година што стои во објавата или во тендерот, правната важност на истиот договор да се продолжи. Ние сето тоа постапивме и го направивме, меѓутоа интересно е што тука сега и во овој известување се спомнува некој член 11 велито договор за краткотраен закуп, односно од овој основен договор што го споменуваме, меѓутоа тој основен договор е истечен на 26.8.2012 година. И во тој член што се споменува 11, ја мора да го цитирам, стои таму дека се обврзува, вели, во рокот 7 дена по истекот на рокот од член 2, ама вели од овој договор, од првиот договор. Така. Да го доведе во состојба и така натаму. Меѓутоа, има тука некои грешки. Стои урбана опрема и така натаму. На плажите наши, оние каде што концесионираме ние, урбана опрема, има нешто, меѓутоа многу малци има. Овој договор што е правен е фактички прилагоден од оние договори што веа за урбаната опрема и дури ја видите, некои зборови се задржани урбана опрема и така на. Урбана опрема, знаете што значи? Да се крене, да се однесе, да се постави и така натаму и така натаму. Ние овде имаме една друга ситуација. Ние како концесионери сите постапувавме по договори што ги склучивме и по урбано техничка градежна документација која што е составен дел од тој договорот, која што беше одобрена од Министерството, а и од Обштинската администрација, и по тие проекти ние бевме задолжени да работиме и да ги уредиме плажите и така натаму. Ние во целост постапивме по тоа. Така, значи, ако добро ве разбра, вие според договорот, урбано-техничка документација, реков, значи имате дозвола за цврста градба и за сето тоа е правено по стандарди и по договорот кој што го имате. Знаете, така? Термините само ова цврста, ваква или таква градба. Ние во договорот стои, треба да го реализираш она што ти стои во урбано-техничката документација. А во урбаната техничка документација е прецизно наведено. Така. Треба да се изгради ова, треба да се изгради она, треба марина, треба игралиште, треба ВЦ, треба шанк, треба не знам што, И дури е наведено кој градежен материјал треба да се употреби. Стои камен, цигла, дрво, челик, шиндра и така натаму. Е сега, тие се градежните, како се викат, кои што може да се употребат во, например, како може да се изгради, ево, задолжуваме тоалет и да направиме ВЦ-а. Да. Како можеме да направиме тоалет, ако не употребиме камен, цигла или не знам што. Верувам дека во овај период и многу инспекции поминале, дали од животна средина, дали од сите кои што се така, до сега ви најдали некоја забележка. Ја за камене можам да кажам, 2-3 пати имам на инспекции од републичко, од општинско ниво и така натаму, додека беше... Ја сакав да се поврзам на ова, јер во цело време која ми ги градевме тие, контроли ни иде од Скопје. И така да нема ништо... До сега забележка ви најдео при градење? Никаква. На градбите, на едно друго, нема никакви забелешки. Последниот дел, кога дојде, јас можам отворено има и записни за тоа, имам ја забелешка, не бевме довршени со градбата, би дадоа треба да се постават уште паноата, електронски часовник и бежичен интернет да воведиме. Тоа за на крај ние ги имаме оставено, така? Таква беше забелешката. Во однос на другово, што се градеше, немам никакви забелешки. Ова е еден шаблон, да речам, или чистење на плажи, ќер не сме уопште излезени од проектот. Све сме по проект како што ни е даден. Добро, ова тема е многу обширна, значи ние сме тука, се враќаме виднаш, но мораме да направиме еден мал пресек со реклами.
Да, во живо во студиото на О2 телевизија, почитувани, разговараме за струшките плажи и за известувањето кој што го доби 11 концесионери, дека во рокот 7 дена треба да се рушат струшките, да се урнат она што е изградено на струшките плажи, затоа што им е истечен договорот за концесија. Само за едно подсетување, мои вечерашни гости во О2 телевизија се господин Айруш Мифтари и господин Шефи Ричи, кои што се концесионери на машка плажа, и господин Боро Симјановски, концесионер на женска плажа. Значи, ние започнавме, донекаде кажавме, и за договорите и за дел од инвестициите кои што ги имате направено. Споменавме на бројкот 400 луѓе кои што се вработени генерално во овие 11 плажи, што би значило доколку се урнат овие плажи, овие луѓе би останали без работа. Но, од друга страна, и не работат плажите во струга поинаква е замислата, значи не работат само во летен период. Работат и навикнати сме да постојано осветлено и да правите едно добро дојде на сите гости во текот на целата година. Таа е замислата, тако бе и договорот или да, на кој начин? Па да, и концептот, видите, што почетокот кога ние почнавме да комуницираме со Министерството за транспорт и врски и кога ги поднесуваме нашите урбано-технички документации, кои што од комисијата која што беше формирана во Скопје, требаше да бидат позитивно селектирани. Што значи тоа? Комисијата предходно ги разгледуваше сите урбано-технички документации што ги предложуваме и ги ставаше забелешки. Кај мене, например, имаше 3-4 пати ми ја враќаа комплетно документацијата со одредени забелешки. Може ова, не може ова, поправи го ова и така натаму. Дури после четвртиот пат беше прифатена, односно позитивно беше селектирана урбано-техничката документација, па после тоа можеме да одиме на надавање и така натаму по тендерот. Истото се случуваше и со другите плажи. Што се однесува до сега тебе сакам дека работи да се повторува, меѓутоа мораше бевме обврзани и задолжени да постапиме по позитивно селектираната урбано-техничка документација. То ни беше обврска, има е таму членови од договорот, доколку во одреден период, 6-8, не знам колку, 10 месеци, како беше таму, доколку не постапиме по тој договорот, постоеше опасност да се покреве постапка за оземање на концесијата. Значи, ние бевме должни во целост да постапиме по она што беше предвидено во договорот. Ние тоа го направивме и после неколку контроли и така натаму, отпочнаме со концесионирање, ако може така да се речи, со плажите. Така. Било и плаќањето што го платифме, прво дадовме и кауција. Значи, за една година и плюс една година кауција, за и ако нешто грешиме од проектот, да бидеме надвор од тоа, ќе го изгубиме гаранција или како беше. Во висина на една годишна закупнина беше гаранција. Но пак ќе се вратиме во инвестицијата, јер таму не боли, тука сме оштетени или... Се, како може еден човек да дојде од надвор и државата да му даде нему све, за да запоси некого, и да не плаќа тоа на данок или место да плаќа по едно евро, што ти ја знам сите ти работи, а ние сега веќе сме инвестирале, луѓе работат, значи 400 луѓе не се тие, како да ги, ако ги рачунаме по фамилија се многу персонали што се вика, но и тие се, ние немаме фабрика во Струга. Или пак ќе ги баркаме од овдека, па ајде сега да ги запасиме на друго место. Кај овај дел да се надобра, значи не се само тие 400 луѓе. Има уште една многу поголема бројка кои што се поврзани со работењето на плажите. Ние, например, јас се снабдувам од градскиот пазар. Зеленчук купувам кај Пајо, друго купувам во Десаре, трето купувам кај Миса, четврто кај Бабуш компани, Деса и така натаму и така, значи уште многу поголем круг на луѓе се поврзани со работењето на плажи. Земјоделство, месади, многу е поголема бројкава кои што фактички се поврзани со стопанисување на плажи во Струга. Околу концептот само преска спомнавте јас, значи концептот беше договорен, така беше замислен да плажите во Струга, кои што се во градот и во непосредна близина на градот, со сите плажи се такви во Струга, да работат во што поголем дел од годината.
Така беше замислата, така беше концептот. И мора да напоменам, ево сега, тука е најодговорно, тој концепт на владата на Република Македонија и на Обштинската администрација се покажа 100% исправен. Имате Плажите... ли во текот на годината постојано гости? Па, то сакам да ви го кажам. Сигурно дека во одредени делови од годината налетото е најизразено, бројката најголема. Меѓутоа, и во текот на целата година плажите во Струга се посетувани, уредените плажи. Значи, еден убав, добар ден, малце сончев ден и во февруар нека биде, и во октомври нека биде, плажите се полна со граѓани. И цел октомври ќе биде со туристи од Оландија. Тие доа, и ден денеска ги има на плажите. Значи, концептот се покажа сосема исправен. Е, се во тој правец, преска спомнувам некои бројки. Плажите во Струга, ние оно што правиме, нека математика, плажите во Струга во изминалите 5 години се посетени од преку 5,5 милиони луѓе. Милиони нешто на женска, милиони нешто на машка, нешто на аквариум и така. Значи, преку 5,5 милиони луѓе. Тие ја потврдија исправноста на концептот. Референдумот за плажите во Струга успеа, граѓаните си го кажаа своето, тие секој дневно доаѓаат на плажите, се враќаат на плажите. Истото и со туристите. Првата година така скептично, меѓутоа како што идат годиниве, се повеќе и се помасовно доаѓаат во Струга. И добар дел се задржуваат сигурно и низ градот, меѓутоа добар дел го минуваат и на плажите. Тоа е основата така на туристичка, затоа и доаѓаат прочем во Струга, така може би дошле ден-два да посетат некои знаменитости и така натаму, меѓутоа поголемиот дел 90% го минуваат бас на тие плажи. Посетители имаме од Охрид. Доаѓаат оланѓаниве од Охрид во Струга. Ние баш размислиме како да го поврзиме водно да биде тие од Струга за Охрид или за Свети Науми, што ја знам. Ние на тоа мислиме да се развоиме, да се развијаме. Така. А ова сега се зборува за некое, ајде сега, може би ќе не прават, меѓутоа, да се ослободат плажите, да се вратат плажите на граѓаните. И сега, во контекст на она што пред малце, па граѓаните го кажа своето, сигурно дека има незадоволни од граѓаните, така, со своји замислувања, со своји концепти, може би поинако би го решиле некоја плажа, некој дел, тоа е сосема нормално, така. Меѓутоа, генерално, граѓаните си го кажа своето мислење, го кажуваат секој денно. И денеска на плажите во Струга, малце изгреа сонце преска, имаше полно, да, сите се тие граѓани од Струга, гостите ни се намалени малце, така? Ој период, доста. Меѓутоа, граѓаните... Ние сме граѓани од ова обштество. Од кај сме мие? Значи, ние сме тука? Повторно ќе ви навратам известување, добивте за да се отстранат тие елементи кои што ги има на плажите. Но ова не е прв пат да добиете вакво известување и да ви дадат рок од 7 дена. Истото ви се случи и пролетта, чинам во очи на туристичката сезона. Тогаш како така се реши на некој начин проблемот со тоа што баравте се тоа да се пролонгира по завршувањето на туристичката сезона. Добро, има ли може сега... администрацијата не знаеше до кога имаме мие договор и затоа тоа се деси тогаш. Значи, после кога ги доставивме тие работи, кладовме и времене мерки по нашите овие објекти и затоа се продолжи. Слушайте, ние можем... имаме надеж и се надеваме дека ќе најдет некој решение друго сем ова. Зашо ова не носит никаде, не носит само на штета. Добро, пред... Да ви прашам, дали размислувате или дали веќе имате поднесено барање за времена мерка за прекинување на ова решение и сето тоа, морам да прашам, дали мислите дека има политичка позадина во сето ова? Тука може да имаме... Не сме дојдени за, политика тука, меѓутоа... Меѓутоа... Можно е, така? Значи сите опции, некој, сите случаи. Не знам, може би некој сака да собира некакви поени политички. Политички кај... поени да собират, па да напредува се тие. Какви... Ние сме должни да... Политички поени шо... да собират кога веќе не нишит по 200-300 илјади евра. Како може се ова? Не... Добро, споменавме како начин барање за времено одложување, нели? Има ли такво нешто, размислувате ли, на кој начин, што превзедовте, нели имате 7 дена, веќе ви истекува рокот, започна вчера го добивте ли решението?
Завчера, веќе втор, трет ден. Ние се обративме званишно. Како оно што рековме, правиме обиди со Обштинска администрација, се обративме званишно и до Министерството за транспорт и врски, до владата на Република Македонија и бараме да се... Решава. Да се изнаги некое решение, дали то како што беше слично со Охрид или некоја друга варијанта и така натаму. И ние мора да споменеме дека на почетокот на оваа година се донесе закон за градежно земјиште, каде што беше дадена и законска можност за продолжување уште за три години. Е, сега, дали тука настана некои технички проблеми со тој закон со примената и така натаму, меѓутоа се даде и законодавците размислувале во правезно она што ние сега вечер да разговараме. Така, толку големи инвестиции да се очекува дека ќе се вратат за толку краток период, 3-5 години, е стварно несватливо. И во разговори ние што сме ги имале порано и така натаму, ни беше ветувано дека за што по сериозни инвестиции сигурно дека ќе се издајдат и законски можности за продолжување на рокот. Ние сме свесни, нема што да ви во недоглед и така натаму. Меѓутоа, треба да имаме еден разумен рок, барем како се вели да повратиме делот инвестициите и така натаму. Значи, ние се надеваме дека и во тој правец ќе се изнајде некој решение. Барем уште еден период од 3 години да имаме можност да стопанизуваме. Да се вратиме инвестицијата, барем во делот тоа. Без разлика се, знаете, за работувачки и така натаму, и то држи се, зборува и така. Меѓутоа, многу сувишно тешка проблематика. Секој си ја знае математиката, да, нели така, дома. Да, не би сакали да тука да се пуштаме во... Дали досега во овие години како стопанисувате со плажите сте имале било каква помош од локалната? Јас не памтам, не помош ни го казни сме платиле. Казни во која смисла од општинскиот инспекторат? Добро, комбинација се дојдени таму сликале што ти ја знам, не смете ова, не смете она. Видени се некои работи, не сме имали без проблем. Кој се грижи за хигиената на плажите? Дали може би тука имате некоја соработка со комуналното предпријатие, со локалната, преку локалната самоуправа? Да, со комуналното имаме соработка, кој што од време на време ни ги подигат фактурите за да плаќаме повеќе колку што треба. Да, иначе другите работи ги правиме сам. Ево јас да споменам за... Сеја ќе зборуваме секој за себе. Ама само да слушнете на женска плажа колку, иначе вообичаено фактурата е некаде 5-7 денари и така натаму. За комунално зборуваме. Меѓутоа, наводно некоја одлука на Советот, на Обштина и така натаму, мене фактура за јули и за август месец ми доаѓа по 47.000 денари за секој месец да плаќам. И знаете што е, значи 47 и 47 плюс. И знаете што е интересно? Кај мене се вработени работат 4 чистачи. Работи чувар, има ко домаќин и така натаму. И тие се оние кои што се грижат за хигиената и чистотата на плажата. Ево, најодговорно тврдам, ниеден представник или вработен од комунално воопшто не е појавен во овие 5 години во некој дел од плажата нешто да очисти или нешто да направи. Воопшто. Реагирам од абе, зошто? Не знам, советот, одлука има такве. Замислите, ти 50.000 денари плаќаме, не знам зошто. Исто маша да плаќа 62.000, така, само за периодот. Тоа е према простор, колку што го имате квадратура. Да, може би машка плаќа малце нешто поголема и да... Меѓутоа, а не се појавен, не знаем, нека кажат колеги, не е појавен таму, вработен во комунално. Било како да се деси. Ви тврдам, оту, овие 5 години, заш, 5 години да ги наречиме, односно 4, зашто првата година бевме во инвестиции, во ова, во онаме, разбираш и така, овие 4 години има да се спомнат во струга. Ради тоа што е чисто, не може никој други да најде некоја мана, рачунајте, оту гостите што се веќе ова година што се бидени, ни веле дека е, едната година ќе продолжиме пак. Од сега си саке да го резервират местото за да бидат кај нас. Мисля, ми уместо да добијаме некоја поддршка од некого, ние сме под лупа, под контрола, и од капетанијот од Охрид иде често пати за да не контролира таму за ова, за она, за оградување и што ти ја знам. И сега, мене ми е драго што сум биден во то место, но не е десено ни еден лош случај. Не е десено ни една тепачка. Не е десено нити едно дете да се дави.
Мене то ми е драго. Во животот мој, то ќе ми остане. А секоја година во Струшката, нарочито во Машката плажа, имаше по 3-4 давени деца. Секоја година? Ми е годинава, само спасивме 4 четворица. И то умрени, кои ги носевме во болница за да добијат таму помош и од да се спаса. Со спасителите се знак. Сега, не, како може и тоа сега да се деси? Не болет, има некој работи кој што треба да ги напред обштината, програми, планови, што ти ја знам ово она. Иѓе, дојда ми речи, господине, дојди вам. Ти мораш годинава да се селиш од тука. Зошто? Дали сум излезено од ова, ќе најди начин. Ама начин нема никаков, а односно све ни се збори, цела струга зборви само за плажите која ќе дојде да гледат интерес, овај, не интерес, него чудесија да гледат луѓето како ќе се руше. Страмотија во ова година, во ова време да се напред ги работи. Уместо да мислиме за развој, ми одиме на рушење. Така, кажавме дека со локалната ете не сте имали можност до сега да седните и да разговарате со градоначалникот конкретно, но дали сте побарале помош од Министерството за транспорт и врски или може би преку пратениците да се стигне до таму? Ве примали министерот, дали предходниот или сегашниот Мисајловски, сте разговарале? Кој е нивниот став? Што ти е велат? Па, сигурно сме побарале помош и од пратениците од нашата општина, истите ни излегува во сустрет. Ни закажа средби и со нив имаме, разговараме и така натаму. Истите од разговорите, можам да речеме, тука ќе кажеш ти присен, дека има кај нив желба за да се изнајде решение и така натаму. Истите се свесни што би значило за струга, за туризмот, за граѓаните, да се деси нешто такво рушење комплетно на струшкото крајбреже. Исто ни закажам и о возможија средба и кај Министерот за транспорт и врски, бевме таму, разговараме за проблемот, укажавме на нашите размислувања и така натаму, и така натаму. Кој е ставот на Министерството? По наше согледување, Министерството има желба да помогне, има желба да се разреши или да се најде некоја разрешница за целиот случај и ние сме во надеж дека ќе се случи тоа. Сега за сега вие останувате на вашето, значи правдата ја барате, да речам, и нема да поместувате ништо од плажите, така во овие 7 дена колку што ви се даени. По сега истото не е како некој човек што се разболува и сега тој бара лек. Лек ќе ги менјат и докторите, ќе барат од секаде за да се лечи. Како се, ова е поништување. Не е пример да се тани нешто, па ајде, ќе го штетиме. Ова штета огромна. Од разговори што ги имаме, никој од концесионерите, ја ние тука и наидене тука разговараме, не е спремен да превземе некакви действија за рушење нешто слично. Мислам... Значи, става генерално на сите дека се бара решение, но нема да се... Се надевам дека понатаму треба да се ожува и на другите плажи, да се уредат плажите што не се дани, да речеме. Треба да и тие плажи да се... Заедничкиот живот... Вече туризм... Со животот тоа сега... Со животот на струга се развија супер. Неаме никакви... Значи проблемот... Може и за тоа малце да поразговараме, кратко. Да. Мултиетничкото живење, мултиетничкото живот во струга е најизразен на плажа. Е како пример. Е како пример. Готово постоја. Најизразен. Машка, женска, доаѓа, да не зборам, сите... од сите вери, сите враси, сите и така натаму. Нема никакви проблеми. Јас тука некаде сум запишал, само кога би можел некој да дојде и тоа да го сними, мада не е коректно се снимаат деца. Например, во игротеката на женска плажа. Како играат 20, 30, 50 дечина? Никој не приметува кој пол, раса, вера и така натаму. Само се слуша нивниот жагор. Сите овие 5 години тоа се слуша секојдневно. Нивните родители се тука некаде исто седат, македонец, албанец, кафе, салата, не знам шо, не знам шо. Треба ли тоа да се нареши? И да се гледа малко на тоа. Може ли некој тоа да им го одземе на тие деца? Може ли некој утре да ја сруши игротеката на Машка плажа? На кого ќе ја даде? Од кого ќе ја ослободи? Ќе ја вратиме туризмот 30 години назад, па после да видиме шо ќе се...
Замислате на локалната нели да ви се одземе на овие концесионери по завршувањето на договорот и да се даде на нови? Така, така или да се даде на кого? Да, не, па добро, јавно тоа е речено, веќе нема што да се крие тука. Така се слушаат гласини, доаѓаат луѓе на женска, на машка, вамо, таму, кој што ја ќе зема, мене ми е ветено. Мислам, непријатни ситуации не е ни за... Не треба да се зборува што. Не е ни за коментирање. Како ќе ми го земи мене правото да не конкурирам пак? Ево, ако би го зел јас пак, што треба да направам сега? Од почеток да инвестирам. Од почеток пак да инвестирам? Не. Мене, право да ви кажам, по-драго ќе ми е да ме викат и да ми рече дека ти ова треба да му го дадеш на Филана. По-убо да му го дам така, баре знам дека сум направил нешто убо. Но да ми се рушиш, кој добија тако се руши? Кој? Рушење на Карбрежето само губина. Тоа голема инвестиција што треба малку да се мисли. Градоначалниците се променлива работа, така, таа функција е променлива 4-8 години и така натаму. Ево, сега може да се деси, не знам што ќе биде, не дај Господе, да се струши сето тоа и така натаму, така. И сега друга година изборите. Изборите се година дена, така. Можеби ќе дојде друг градоначалник, можеби, така. Па ќе ми играме по негова игра после, таа. И сега како кој ќе инвестира после пак? Остров. Ако сега се уништи инвестиција од 5-6-7 милиони евра, некој ќе влези повторно во игра, ќе вложи толку, усвари би требало да вложи повеќе, да се направи нешто по-добро, така? Нели тоа е поентата? Па се после 3-4 години пак нов градоначалник? Па ако не му се свиди тоа, или општинска администрација секој 2-3 години да го менува, стават и така натаму? Што се направи? Преколица од камион, земи во додека, носи го Италија. Новие инвестувања, што ги спомнавте вие. Подпишана е меѓу другото и целата комисија општинска за доделување краткотрајен закон. Меѓутоа, ова истава комисија ни вршеше контрола на плажите. Ова иста комисија во исти овај состав изготви записник и кој што го достави до прошлиот градоначалник или таа администрација со кој што рече дека плажите се во ред и дека треба да се пристапи кон случување на нови договори. Со кој е право сега комисија ни вели? Слушајте ги плажите. Значи, уведен круг, да речам, кој што се додека не се седни, се додека не се разговара со градоначалникот, да се види која е навистина идејата и желбата негова, не може да се реши. Да. А има ли на изглед можност да се сретните? Значи, ветено ли вие во текот на неделава дека ќе седните и ќе разговарате? Јас го гледам, градоначалникот како еден стар во фамилијата. И тој стариот во фамилијата треба да ги гледа сите работи за штатко е на цела фамилија. Така го гледам и градоначалникот. Не би требало да гледа некој во црно, другиот во бело или другиот во такво. Сите сме исти ми. Иако не сум пример да речи дека не сум го дал гласот, ама ипак и јас сум човек на ово обштество. И јас сум од струга. Како може сега да не делите? Едниот бил бел, другиот бил сам. Или другиот која ќе дој после да бегат овој, па ќе дој другиот. Знаеш, секоја замена ќе смениме сега плажите, кој каде ќе се движи? Или ќе почнам од ваму со одредени активности, или ќе почнам од онаму? Селективно ќе го применуваме законот? И друго, треба да не викнит ко шо е во градот, да речам, главниот е тој. Треба да не викнит и да не рече дека ти ќе го тргаш ради тоа што имам јас проект да направам ова. Не, ми не сме против тоа да му да сипиме проектот на градот. Но апла и речено дека ќе се даве пак под концесија. Е, сега ги бираш луѓето кој е под сам, кој е под бел или како? Нешто. И ќе се градело, најверојатно нешто ќе се гради, така? А тука е веќе, имате прекрасни објекти, а не се тука колегите, не знаем неколку е можноста. Па, во некој се една прилика, се надеваме за убаво ќе се зоведе. Аквариус, да ги спомнем, Аквариус Конал. Прекрасно уредени плажи. Европски плажи, од ошто? Од Мочуриште, Блато беше. Со страшно многу вложување. И сега сите ние сме во иста каша, во исти тој, не знам, круг, зачинен, така. Не се делени, пример, да рече, дека ово е направено ова и изфрли го тоа што имаш на диво или на ова, сите сме по проекти како што треба.
Спремни сите сме влезени во еден кош. Спремни сме и за разговор, за тоа што ние гледаме. Очекувам не дека ќе не ќе бидеме повикани. Ево се вие го спомнувате. Колку што слушам мои колеги е општинска администрација ги вика 2-3 пати во годината на разговор. Не знам, може би ништо да не направат, така. Ама ги вика и сигурно решава некои чисто да се разменат мислења да се решат. Најверојатно така. Па ние сме биле спремни, сме спремни. Боро, ти колко се на женска плажна машка на акварија, ова не ти чини, ова треба да се отрани, ова треба да се поправи и така натаму. Спремни сме за разговор. Да преме една среда, требаше. Меѓутоа, ништо да се направи и се тоа автоматски асоцира на нешто друго. Вие дека имате единство, да речам, како концесионери, има и уште еден показател. Во текот на летово одевте со една, да речам, релативно пониска цена на услугите кои што ги нудевте и на се оно што се нудеше на плажите, еве за разлика од Охрид. Еве, јас сум од Охридјанка, но сепак тоа што е право е право. Нели Струга одевте со доста пониски цени? Ви се исплатеше ли да се покрија трошоци и се оно што требаше да се плати? Тоа е конкуренцијата. Тоа е демократијата. Ќе попушти цени, ќе работиш мало поќаме, ќе и ти остане некој дина. Ми не сакаме да печалиме, да земиме пари, зашто не сме влезени за пари. Сме влезени услуга да направиме и да истаиме еден живот наш, колку што ни треба за фамилијите. Неспорно е дека политиката на цените е многу важен фактор. Да. Ние тоа сме го разговарали и Струга и токму и тоа е една. Значи се состанувате како концесионери и одите со еден заеднички став. Заедничка цена. И токму тоа е една од причините за доаѓањето на гостите. Знаете како прават холанджаните? Сигурно гледате, доаѓаат покрај таверната и без да седнат на маса го земаат менито и гледаат, и коментираат и така натаму. Ако видат дека е во ред, добро ќе седнат, ако не заменуваат. Значи, многу е важно што се нуди, по која цена се нуди. Ние мислиме дека одбрана е правилна стратегија, да одиме со нормални цени, да ни се намали заработувачката, ние свесно тоа го направиме и така натаму. Меѓутоа, тоа беше брецет да добиеме што повеќе гости. Не биде што позадоволно. И така успеавме. А преднолку кога разговаравме, многу планови ми кажавте кои што ги имате веќе за да се дозаживеат плажите и за да се доплеменат. Ева ви кажав, оту јас донесов од Америка брод, ради тоа што да заличам малу тука. Не оту може да екзистираме тоа сама, да биде нешто новитет, да не биде све исто. И на таа година ќе направиме нешто друго, да видиме што. Имат идеи, многу има. Знаете, ево тука возниот парк низ езеро да се прошири, игротеките за деца, тоа ни е многу важна работа, сакаме, јас лично разговарав да ги модернизираме, да донесеме нешто ново да и така натаму. Може би има можности за некои помали базени и така натаму. Во интерес на гостите, на децата и тие и така натаму. Има многу можности за зголемување на понадат. И може би баш за тоа треба да се отвори една тема поширока, па да поразговараме и така натаму и со општинската администрација и така натаму, да се најде некој работи. Прецо во прилог на зголемување на понудата и привлекувањето на гостите. Ние во Струга, знаете што, немаме, нажалост, спомна колегата, многу фабрики и така натаму. Сега со новата ТИРС, како се вика, таа индустријска зона, има можности за отварање нови фабрики и така натаму, и така натаму, ние друго, немаме Струга. Животот во Струга, сега ќе извинат некој, покрај сите други бизнеси и така натаму, дисконти, пазари и така натаму, поготово во летниот период, главно се одлива на крајбрежјето и потечењето на реката Црни Дрен. Поготово и за самите Стружани, а поготово за гостите и туристите кои доаѓаат. И во тој правец и тука треба да се направат напори за се поголеми вложувања, се поголема понуда. Од тоа сите ќе имаме корист. И ние, ама и граѓаните. И сите овие плюс други услужни дејности што ги спомнуваме, прејаска и пазарот, и дисконти, и така натаму. И земјоделецата, земјоделијата и така натаму. Три години помина, немавме светла во паркот. Тие три години од нашите саатои се осветли од Хотел Дрим, па све до крај. Не може дефектот да го најдет ова Евана. Забна градоначалникот прошлиот. Што беше Рамиз Мерко, забна тој да го направи, ти го направи. Али за тие три години, стварно го осветливме мие целата плажа. Целата плажа се. Од нашите саатои. И уште светло. Вода имаме донесено со наши пари. Канализација. Канализација со наши пари. Има некој еколошки, што ќе ви спомниме све. Таму.
Комплетно објектите се врзани на канализација, која што ние помагаме, која што ние правиме и така. Осветлувањето е решено комплетно, скоро на целото крајбриже, машка, женска, кона, какварец и така натаму. И добар дел од тоа осветлување што е кај плаќате, иде денеска сами го плаќаме. Сега има дрво кои пред 6 години го имам садено. Сега е тоа направено стварно стебло. Стварно. И како сега тоа треба да го рушам за некој други да дојде да го сади нешто другото? Ма не знам. А не, дај Боже. Па, ви ќе кажавме, изминуваат неколку денови да се надеваме дека ќе се најде некое решение. И сами во прилогот токму за одва рековте дека баравте, дека барате помош од институциите. Се надеваме дека токму еве и преку овој медиум вашиот глас ќе стигне онаму каде што ќе треба, ако не друго барем да се седне на маса повторно ќе кажеме да се разговара и да се најде било какво решение, но сепак да биде во интереси на едните и на другите. Значи нешто да се најде заедничко. Морам уште на крај да ве прашам, на крајот од оваа емисија, оптимисти ли сте дека ќе се реши позитивно во ваша корист или што мислите? Јас мислам дека имат разумни луѓе и ќе не сватат како што треба за ова работа да не го продолжат уште 3 години ако не поче. Така да, извините и вие, пошто малу бевме во... Сме во нервоза за и, да се изразиме како што треба, зашто не ни е убо и затоа можда малце... Грешима. Не грешиме, но ни боли душа да ни боли, знаете како е. Јас сум исто така оптимиста, ама не за некоја, како да речем, своја лична или материјална корист. Јас сум оптимиста во корист на граѓаните, во корист на туристите, кои што изминати ве години се повеќе доаѓаат во Струга. Знаете, Струга порано се одвиваше во чаршијата. Јас имам прилика да прашам на кој поранешни функционери, бе, зошто во чаршија, кога имаме прекрасен кеј, кога имаме прекрасно крајбреже, така било, нели, во комунизма, не знам како, решено, чепенците, чаршијата и така натаму. Во изминати во период, поготово овие неколку години, тоа се смени малце. Задни години. Струга веќе вегетира према прајбе, према плажите, према и така натаму. И редовно луѓето доаѓа, го почуваат денот и така натаму со кафенце, да видите такви ситуации, на една маса седнати, 5-6 мајки, родители со деца и така натаму, секој дневно, стотици деца во овие слободно години. Слободно ги пуште децата, зажима ни возилам, нема ништо кој слободно шо... е. Проодеа стотици деца на плажите во овие 5 години. Сеа може би непријатно стануваат деца, не одат градинка, вели прво чоме на плажа, кај играчките и така натаму. Тоа е нешто многу благородно. Срцата нас не се полни во тој аспект кој прави. И сега некој тоа право, некој да ми го скратува и така натаму. Не знам, се надеваме дека, како што рече Ајро, се надеваме дека и општинската администрација може би малце ќе размисли за поинакво решавање на ова проблематика. Ние сме спремни да седнеме да разговараме. Се надеваме дека ќе ни помогне сигурно Министерството. Да поминуваме овој проблем. Да решаваме. Така. Добро, одва телевизија ќе го прати и понатака вашиот проблем, навремено ќе ги информира гледачите за се што се случува и во Струга. Јас уште еднаш ќе кажам и не ми е многу жал што денеска градоначалникот на Струга не дојде и покрај тоа што кажа дека на драго срце би сакал да се соочи со вас и да токму на една ваква дебатна емисија да поразговарате. За оние кои што можеби не следе, уште еднаш ќе кажам, значи градоначалникот на Струга навремено беше информиран, кажа дека на драго срце ќе гостува во ваква емисија, но дека токму денеска не може поради празникот Курбан Байрам и поради партиски активности во Тетово. Да се надеваме дека деновиве ќе имате можност да ете да се сретнете меѓусебно, да продискутирате и да најдете едно заедничко решение. Значи, за се што треба, одва телевизија секогаш е со вас, значи, ке информира навремено, токму ради гледачите да се информирани за се она што се случува во Струга. И ние сме спремни за да има таква среда. И ви благодариме на можноста тука да поразговараме отворено за она што да ги решаваме. Ето, не тишти нас како концесионери, меѓутоа, мора да сватите и граѓаните во Струга. И ниф им е наметнат овој проблем. Ви благодарим. Сем некој што љубоморен. Благодариме за поканата.
Ви благодарам уште еднаш што гостувавте во емисијата Импромту на О2 телевизија. Уште еднаш ќе кажам, ова беа дел од концесионерите на Струшките плажи. Уште еднаш го имавме концесионерот на женска плажа и двајца концесионери на машка плажа, но тројцата генерално зборуваа за проблемите на 11-те концесионери кои што се уфатени со овој новонастанат проблем со известувањето дека треба да се рушат Струшките плажи. Да се надеваме дека ќе се најде некакво решение и за едните и за другите, нели, она што го наметнува локалната, но и она што го бараат концесионерите. Почитувани, ова беше емисијата Импромту на регионалната телевизија О2. Ви благодарам што не следевте и се разбираме, поканувам и понатака да станете на оваа фреквенција. Ви посакувам пријатна вечер со програмата на О2 телевизија.